Подобра едукација, економско зајакнување на жените Ромки и борба против дискриминација се дел од компонентите кои се во фокус на проектот „Надвор од бариерите: резилиентност на Ромите во Западен Балкан“. Проектната координаторка Гюлтен Мустафова на денешниот настан рече дека со овој проект ќе се зголеми соработката меѓу сите земји, но и ќе се зголемат шансите за вработување на жените Ромки. А втората компонента е за економско зајакнување на Ромите во Западен Балкан, исто така и во Македонија, што значи дека ќе имаме поголема соработка со сите, генерално овие пет земји, во насока на унапредување на состојбата на Ромите и нивното, нели, зголемено вработување. Заменик министерот за економија и труд Маријан Ристески пак рече дека ваквите проекти се важни, бидејќи ќе придонесат во решавањето на проблемите со кои се соочува ромската заедница. Мојата, да речам, порака од овој настан би била што поголема едукација, што поголемо образование на ромската популација, за тоа ќе се залага владата, и поголема конкурентност на пазарот на трудот, посебно на ромската жена. Ѓоко Велковски, заменик министерот за социјална политика, демографија и млади, објасни дека интеграцијата на жените Ромки е важен чекор за нашето општество. Години наназад гледаме да, нели, значењето на жената во нашето општество да ја зајакнеме што е можно повеќе. Учиме, секако во чекорите кои што ги преземаме и од сите европски трендови и светски, да можеме да ги имплементираме токму тука и во Македонија. Секако од големо значење интеграцијата на жените Ромки во нашето општество. Тригодишниот проект, на кој ќе работат околу 30-ина организации, освен во Македонија, се спроведува и во Србија, Албанија, Косово и Босна и Херцеговина.